Во силна конкуренција од повеќе ученици од основни училишта од Македонија и од други држави, Андреа Јангеловска и Елена Јакимова од Основното училиште Раде Кратовче го освоија првото место и Данче Петрова го зеде второто место на 11-тата меѓународна ликовна изложба „Флора и фауна, извор на животот и убавината“, што се одржа во Скопје. Имаше ликовен конкурс на тема флора и фауна, каде што добивме исто три ученика, два ученика прва награда и еден ученик втора награда. Таму се формираше комисија и комисијата е одлучила така како што е одлучена. Благодарни сме на целата комисија, на целата организација за овој конкурс. Инаку ние секоја година учествуваме на сите конкурси. Ова ни е втора година да учествуваме на овој конкурс, на оваа тема. На литературниот конкурс пак, што се организираше во рамки на Републичкиот детски фестивал „Ракацки“, ученичката Јована Јангеловска го освои првото место. Нашето училиште со наши ученици, нивните ментори и наставници учествуваа на државен републички литературен конкурс „Ракатки“ и наша ученичка доби прва награда. За литературниот конкурс повеќе ученици испратија свои литературни творби, така што еве имавме среќа благодарение на креативноста на нашите ученици да ја добиеме и првата награда за „Ракатки“. Изложбата е во организација на Градското здружение на ликовни педагози од Скопје, Детскиот ликовен центар и Министерството за животна средина и просторно планирање. Изложбата беше наменета за ликовни творби од наставата по ликовна уметност на теми од заштита на животната средина и природата со наслов „Човекот и природата“.